24-то издание на фестивалот Painza Fest, кој традиционално секоја година се одржува во Битола во рамките на Битфест, беше снимен документарен филм. Фестивалот кој се одржува во старата битолска чаршија е во организација на групата Паркети. На истиот настапија повеќе битолски групи, меѓу кои и легендарните Чоканче. Атмосферата беше одлична, организацијата беше супер. Се надевам дека во иднина ќе продолжи и ќе стане уште поголема манифестација. А на едно место се собраја многу луѓе од различни генерации. Се видовме со голем број пријатели, нивните деца. Тоа беше како една голема матурска средба на поите различни генерации. Монтажата на филмот работеше Кети Талевска. Па деноиве случајно стапи во контакт со Кети Талевска, еден феноменален млад фотограф од Битола, која вечерта беше таму и сликаше и снимаше се што се случва околу настанот на Painza Fest. И кажав дека имам доста видеоматериал и дека сакам да го склопам, затоа што има многу интересни моменти. Таа се понуде дека може да поможи и ги пратив видеоматериалите и за брзо време го обра материјалот, го измонтира во еден преубав документарен филм за Painza Fest 4. Се надевам дека ќе вендис. Поздрав до сите гледачи на телевизија Тера, поздрав до Неда Марепич и поздрав до сите рокери од Чоканче. Покрај Чоканче настапија High Voltage, Cactus, Soundwaves, Dismay и групата Паркети. Фестивалот секоја година предизвикува огромен интерес кај битолската публика, на која ја овозможува вистинска прошетка низ времето со најголемите и најпопуларните хитови на овие групи, а пред се незаборавна забава.